случува. Негдека после од како се случи го сакам ГТЦ настанот, од како се загриживме за просторот дека ќе го изгубиме, кој што доминантно е создаден од преплет на јавни површини. Во тој период почнав да размислам што се може да се случи со јавните површини во ГТЦ за народот да го свати потенцијалот на таа архитектура, на тој простор. И така спонтано во тој простор, не е спонтано, тој простор постои од секогаш таму, меѓутоа во тој период го забележав и забележав нишите малку подобро во сутеренскиот дел. Само да посочиме на гледачите дека токму ова се графитите и муралите во тој дел на градскиот трговски центар. Так, тоа се нишите кои што се дефинирани со самата архитектура на просторот. Сега покрај нишите како полиња за работа, имаме совршено поврзување со простор. Значи имаме рампи кои прават многу подостапна, имаме продори кои што преку кои што луѓето минувајќи на кај ГТЦ можат низ предорите да забележат. И многу битно, значи ова е стрит арт и графити уметноста, понекогаш некои ја разбират како бунтовничка и деградирачка, овдека е во контекст на архитектурата. Значи не ја деградира, само ја надополнува. Така, како се бира уметниците? Знам дека имаше конкурс на МКЦ во кој што се пријавило околу 40 на автори, од кој што 20 се дел од... 40 на автори се пријавија. Е, сега како МКЦ, како дојде целата идеја до реализација, значи на социјалните мрежи ја објавив мојата идеја, набрзо еден медиум ја превземе и од таму МКЦ ја приметија идејата, зашто морам да искажам голема благодарам на МКЦ. Го изменаџираа целиот проект во соработка со град Скопје и со градскиот трговски центар. И потоа се договоривме како настанот би требало да се случува. Му дадовме наслов Градот убав и рековме дека најдобро би било да дадеме шанса на секој. И се направи еден јавен повик, јавен конкурс кој што траеше две недели. Ги знаевте ли делата на уметниците? Да, праќаа скици. Праќаа скици и беше напоменато дека треба да имаат искуство некакво во стрит арт и во графити културата, меѓутоа беше отворено и за ликовните уметници, не беше строго дефинирано. Дали инспирацијата за сите тие е водена од вас, односно вие им кажавте веќе која е идејата или секое дело е посебно на автор? Настанот само доби наслов Градот убав. Меѓутоа никој не беше обврзан да твори за Скопје. Идејата беше му се подари дело на Скопје и да се постави во центарот на градот, место каде што домашните стрит арт и графити уметници ќе добијат можност да се презентираат пред домашната јавност. Бидејќи ова е баш прометно место и мислам дека е совршено за таква една презентација. Бидејќи е прометно место и бидејќи е во дел кој што многу од луѓето нели чекорат, се поминуваат так време од денот и во ноќните часови, не само за време на денот, нели попладне. Како би се заштитиле сега овие? Како би се заштитиле? Па мислам дека МКЦ бараше решение да бидат испрскани со посебен слој кој што би ги заштитил од друго деградирање. Сега ќе видиме како ќе биде расположението натаму, како ќе биде прифатено од јавноста, како ќе бидат плановите и на градскиот трговски центар. Вака сега од прва мислам дека беа презадоволни според впечатоците што ги споделија, нели? Така, бидејќи дел од овие графити и мурали, јас можеби не ги познавам доволно, можеби гледачите не ги знаат доволно. Има ли пораки кои што се праќаат освен визуелно кога или самото толкување на секој кој што гледа, има ли одредени пораки кои што праќаат секој? Тоа повеќе авторите, некои од нив веројатно праќаат повеќе визуелните праќаат отколку графити, ние што се летеринг, па останува таа слобода остана на авторите. Значи, не ни беше битно да ги обврзуваме авторите, само баравме да бидат културни во границите, да нема деградирачки пораки. Е, сега останатото го ставивме на нив. Што они сакаат да представат, пошто стрит арт и графити уметноста бара слобода. Доколку вие ја обврзите премногу, тогаш веќе излегуваме од рамките. Имаше многу... Може би тогаш веќе не е ни уметност која се ограничува. Да, имаше прашање многу зошто тоа не се познати сликари, меѓутоа мислам дека елитизмот не би требало да се случи тука. Дека зборуваме за јавна површина и тука има многу повеќе параметри. Јавните површини најмногу ги живеат токму луѓето кои што се занимаваат со оваа уметност, скетерите, блейдерите, значи оние кои што ги користат јавните површини, они најмногу и ги разбираат. И мислам дека овој простор баш требаше да биде за нив. Така, Конски, дали
ова идеја, односно овој проект веќе остварлив, веќе направен, проект кој што се доусовршува, е прв ваков за вас или сте работеле на нешто слично и можеби надвор од држава? Дали имам цртано, ако ме прашаш, имам цртано, меѓутоа проект како иницијатива моја за конкретно ваква галерија е прво остварување. А инаку имам работено на сличен настан во Бања Лука и во Берлин. Но дали има дел од нив кои што се пресликани може? Не, дел од графитите кои што може би се копија. Знаете, дел од Скопје 2014 се објекти кои што беа имитирани од... Имитација. Добро, видете, са стилските правци секогаш вршат влијание. Едно време си има, си носи некој печат. Секој на некој начин има влијание еден од друг. Така и го оставаме печатот на времето. Меѓутоа, да биде копија, не верувам, бидејќи артистите, кај повеќето од нив работи, нели, инспирацијата, затворештво, така да, не верувам. Ова амбиција сега се исполнува. Значи, дел од градот може утре да кажете, ова е дел кој што јас придонесов, ова е мој дел, условно кажано мој, нели? Моја идеја, меѓутоа, не е мој, не можам да си ја земам заслугата, абсолютно. МКЦ, сите 21 цртач, абсолютно, професионално, 3 дена работа. Се во рок и мислам дека прилично брзо беше завршено, благодарејќи на менаджирањето на МКЦ, град Скопје и... Е, така, бидејќи сега, рековте, градот Скопје го сакам, и веќе сте ја, веќе остварувате оваа идеја. Дали има друг дел од градот на кој што исто би сакале да работите? Првата идеја за првата галерија беше под, просторот под железничката станица во Скопје, во делот на кај Вардар, оние столбови кои што се... Сега, последните години организира паркинг таму, кој што прилично е неуреден. Првата галерија ја замислив таму, таа беше можеби пред десетина години и дури нешто од проектот почнува да се ставувам, сакав да го поднесам негде, меѓутоа никош не го завршив. Втората идеја беше негде во околината на музеот на современа уметност да се направи привремен објект, објект од посебен карактер кој што ќе биде конкретно наменет за овој тип на уметност и раководен од музеот на современа уметност кој што сметам дека треба да се занимава бар со архивирање на ова творештво, без разлика колку според некој историчарен уметност не е вредно, сепак сметам дека треба да се архивира и да се документира. Ако што носат и порака, некогаш одбележуваат социјални настани, некогаш се во контекст на лични теми, и тоа често се случува, па некој дури и љубов изразуваат преку пораките. Ако направиме разлика од оно што Филип Конески би сакал да го изработи, односно условно кажано уште еднаш нели украси, како дело мислите или како проект? Како дело, еве сличен проект. Ако правиме таква разлика од оно што Филип Конески го сака и архитектот Филип Конески. Добро. Кои се другите места во Скопје кои што може да бидат предмет на токму на ваква идеја? Железничката ви ја спомнав, меѓутоа веќе почнаа луѓето да реагираат и да предложуваат вакви места. Некоја спомна стоковна куќа мост под Возникот доле, иако не сум сигурен колку површини има таму. Меѓутоа има Скопје, има доста потенцијал. Еве да речем и автокоманда има надвозник еден голем. Обично покрај патиштата тука се наоѓаат тие простори, пошто лично како архитект кај мене влијае контекстот со архитектурата. Многу од авторите, кај многу од авторите не влијае контекстот, кај мене влијае контекстот и не можам така слепо да се одолам. Но меѓутоа сте ги разгледале локациите, ги знаете. Да. Пак да се вклопи со објектот да не го деградира. Значи тоа е лично кај мене битно, важно. Ке ти се заблагодарам за одвоеното време, ке ви посакам да продолжите со слични проекти, бидејќи дефинитивно на град Скопје му фали бојата, му фали разведрување и енергија. И ова е охрабрувачки и за младите. Апсолутно. Се сложувам, ви благодарам за поканата. Така, и за вас, како што е практика во Студио 1, политички трилер «Времето на Перонов» од Санта Аргирова. Ви благодарам. Почитувани, правиме кратка пауза и се враќаме со информациите од Македонија и светот во Студио 1.